Тажен крај на една 30-годишна приказна. Од место исполнето со джагор и пријателство, кампот кај езеро Треска денеска наликува на руине исполнета со тишина, каде што најгласен е жуборот на реката. Од местото на децениските дружби и главното прибежиште од градскиот метеж останаа само смети разрушени бараки. Камперите веќе не се дел од езерото на солидарноста. Приколките што биле подвижни се дислоцирани, а останатите собствениците ги продавале за 100-150 евра затоа што ќе се соочеле со можноста да им бидат турнати и поради тоа да платат казна. Вели камперот Ацо Гиновски, кој 34 години од својот живот ги поминал крај езерото Треска. Тука на овој простор се случиле многу пријателства кои прераснале во роднински врски, нови љубови кои завршиле со брак. Сето ова денеска е само спомен, додека реалноста е ништо повеќе од само душевна болка. Ако ќе го видите денешка, да го видите тоа, тој локалитет, е жално да го кажам, срцето ми трепери да ви кажам. Таму сум го поминал животот, сум од 34 години таму и сметам дека никој нема право тоа да го одземе. Јас сум таму во неделата три пати, поминувам, жално ќе ви кажам, поминувам, само на главниот пат и идам према Горна Матка. Таму е направено гробиште. Извадени се кандилабрите, извадени се целиот круг поред кандилабрите и бакарот е ваден од приколките, од самата улица. Тоа е невиден терор. Камперите во неколку наврати се обратија до владата и надлежните министерства за да се најде заеднички јазик и трајно решение, но не добиле поддршка, вели Гиновски. Тие формираа издружение, но било чудно што не сакале да им го регистрираат речиси два месеца, вели тој, додавајки дека правдата не е задоволена. Инаку, околу езерото е во план да се гради викенд населба, хотелски комплекс и спортско-рекреативен центар за развој на екотуризам. Градоначалникот на Сарај Блерин Беџети на представувањето на планот кажа дека со овој потек ќе се врати сјајот на она што некогаш беше омиленото излетничко место на Скопјани.